Предновогодишна велосипедска дружба организирана од студентите на Универзитетот Гоце Делчев Штип, Дарио и Драган Атанасови, в недела ќе ги сплоти сите штипјани, кое што има хуманитарен и забавен карактер. На денешната пресконференција тие истакнаа дека в недела во 12 часот, а истите посочија дека ги имаат обезбедено од 16 општествено одговорни компании. На ден 29.12., недела, ќе се организира пета по ред предновогодишна велосипедска тура од хуманитарен и забавен карактер, се со цел да поделиме подароци на најмалите учесници во градот. Ние сме браќа и со велосипедизмот се бавиме веќе 6 години. Оваа организација започна во 2020 година, кога тогаш беше од многу понизок карактер. Имаше за цел да се расположат граѓаните во нашиот град во време на пандемија, да го подигнеме расположението пред новогодишните и божичните празници. Веќе од наредната година успеавме ние, љубителите на велосипедизмот, да донираме одредена сума на пари и со тие средства купивме чоколади, кои што исто така се организира велосипедска дружба, се поделија на најмалите во нашиот град. Двајцата браќа Дарио и Драган со велосипедизмот се 6 години, а почнале со хуманитарен карактер на предновогодишната велосипедска дружба во време на пандемијата, со цел да ги развеселат децата пред новогодишните и божиќните празници, подарувајќи и чоколади и пакетчиња. Дарио Атанасов истакна дека целта не им е само хуманитарен аспект, туку сакаат да го промовираат и велосипедизмот. Секоја година се трудиме за организацијата да биде се помасовна и се повеќе луѓе да дознаат за оваа манифестација која организираме. Моментално сме на ниво со 16 спонзори, доста видни за нашиот град и за нашата држава моментално. Главната манифестација на оваа организација е посета на домот за деца без родители и домот на деца со посебни потреби, каде што имаме испланирано дружба со нив и делење на пакетчиња, се со цел да ги израдуваме тие деца. На сето ова сакам да додадам дека на нас не ни е во приоритетен план само хуманитарниот аспект, делењето подароци и забавниот карактер, туку сакаме да пратиме една порака на сите во државата дека велосипедистите се дел од сообраќајот, дека велосипедот е тој што не ја загадува околината и дека придонесува за здравјето на човекот. Сакаме уште еднаш да ве поканиме на 29 во недела во 12 часот на нашата стара, добро позната едносмерна улица, сега моментално веќе новото шеталиште. Во моментот се околу 90 велосипедисти, од кои 30 се активни, кои, како што велат браќата Атанасови, возат од хуманитарен аспект за предновогодишната велосипедска дружба.